Во ликовната галерија од Центарот за култура Марко Цепенков во Прилеп, љубителите на уметноста од 8 април па во наредните две недели ќе можат да ја разгледаат изложбата «Инсталација. Геолошки пресек 2» од прилепскиот уметник Давид Атанасовски. Идејата за реализација на инсталацијата, вели уметникот, се надоврзува на предходните негови изложби, во кои рециклирањето има примарно значење. Се работи за ѕидна инсталација од отпадни дрва, имено, дрвените штици ја сочинуваат основата на автономната и интегрирана структура, строгиот распоред на композицијата, односно стратиграфската систематизација и паралелизација на дрвените штици, кои ја сочинуваат инсталацијата, ја потенцираат и незината архитектонска концепција, инспирирана е од примарните архитектонски конструктивни елементи од природната стратиграфија и слоевитост на земјата и се вкупната историја, книжевност и наука на човештвото. Вертикално испратените објекти се прилагодливи во релација со урбани и архитектонски затворени простори, објаснува авторот. Атанасовски досега реализирал самостојни и групни изложби во Прилеп и низ Македонија, а бил дел од ликовни колонии, дел од нив се самостојни изложби. 2015 во Скопје, проект за урбана скулптура во простор, 2019 во Прилеп, пейсажни знаци, ликовен салон Марко Цепенков, 2019 исто така во Прилеп, геолошки пресек, нов културен бранд 2020 во Скопје, сеќавање за Сион, галерија МКЦ, групни изложби, 2016 во Прилеп, годишна изложба на Друштвото на ликовни уметници на Прилеп, галерија при Домот на културата 2017, Скопје, СИАП, 8 студентско интернационално арт биенале, галерија на Факултетот за ликовни уметности Прилеп, Art Without Borders, Macedonian Encounter, галерија Борко Лазески 2018, Скопје, тема НЕ. Музеј на Македонија Прилеп, Интернационален скулпторски симпозиум Мермер Прилеп, годишна изложба на Друштвото на ликовни уметници на Прилеп, галерија при Домот на културата Прилеп, Нови медиуми, галерија АЧЕ 2019 и многу други. Изложбата Геолошки пресек 2 финансиски е поддржана од Министерството за култура и е во годишната програма за работа на Центарот за култура Марко Цепенков за оваа година.